21,7% од населението во Европската Унија лани биле изложени на ризик од сиромаштија или социјална исклученост. Како што посочува Евростат, категоријата ризик од сиромаштија постојано се зголемува и таа сега изнесува 21,6% од населението во Унијата. Највисок процент на луѓе со ризик од сиромаштија или социјална исклученост е забележан во Романија, 34, Бугарија, 32, Грција и Шпанија по 28%. Во нашата земја, растот на сиромаштијата е голем, но во зависност од многу фактори, но пари снемуваат и оние кои не толку одамна живееле добро. Бројките покажуваат дека најголема сиромаштија има кај семејства со три или повеќе деца, каде стапката достигнува високи 45,6%. Пошто следуваат двајца возрасни со две деца, каде стапката е 20,7. Дури и кај самечките домаќинства е регистриран раст на сиромаштијата. Велат од статистика. Со најновите зголемувања на инфлацијата и цените, во Министерството за труд и социјална политика очекуваат нов прилив на социјални случаи. Некаде околу 36.000 домаќинства имаме приматели на гарантирана минимална помош, кои што се вклучени во системот на социјална заштита. Системот од 2019 година во делот на намалување на сиромаштија е отворен систем кој што брзо ги вклучува сите оние кои што во одреден момент се нашле во ситуација да се материјално необезбедени. Универзитетскиот професор Борче Треновски објаснува дека со глобалната инфлација ја делиме и глобалната судбина, но тој посочува и на оптимизам. Инфлацијата кон крајот на годината ќе го загуби здивот и со почетокот на 2023 година ќе биде забележано позначајно намалување и постепено, како што ќе изминува годината, нејзино приближување кон предкризното ниво. Смета Треновски.